Согласно Законот за работните односи, во случај на отварање на постапка за пристанок на работодавачот, престанува да важи договорот за вработување на работникот во согласност со закон. На работниците на кои поради отварање на постапка за пристанок на работодавачот им престанува работниот однос со согласност со закон, им се обезбедува и право на исплата на нето плати при донеси од плата за пензиско инвалидско осигурување и на доместоци за периодот од последните 3 месеци пред отварање на постапката за пристанок на работодавачот. Бидејќи надоместокот за породилно боледување се исплаќа врз основа на работен однос, следува дека со отворање на постапка за пристанок на работодавачот на работничката следува право на исплата на надоместокот за породилно отсуство за периодот од последните 3 месеци пред отворање на постапката за стечај.